Во денешната емисија «Вкусот на традицијата» што се емитува од Општина Ресен, се наоѓаме во селото Јангоец. Поточно во ресторанот Манастир, кој што постои 32 години. Токму за денешната емисија «Вкусот на традицијата» наша гостинка и представник на ресторанот Манастир е госпоѓата Роза Низамовска, која што е од селото Јангоец, и таа ќе ни раскаже за денешниот специјалитет што денеска ти ќе им ја приготвиш специјално за нашите гледачи. Ова тава се вика тава со вртлежи од кромит. Да. И со циранчина, што е специјалитет за Преспанскиот регион. Да ги запознаеме нашите гледачи што се тоа циронки. Овие циронки овие риби? Са свежи риби од Преспанското езеро. Кога не са посолени, кога не са суви, тие са риби белвици. А кога ќе се посолат и кога ќе се исушат, тогаш са циронки. Колку дена се сушат? Кој е потопло времето, може 2 до 3 недели, а може и повеќе. Тие најпрвин се мијат, се посолуваат и треба да седат во солило 10 дена. Што се ни е потребно за оваа тава? За оваа тава ни е потребно најпрвин една главица кромиче, ситно вака и сецкано. Сечкано. Да. И што го пржиме во загрејано масло. Предходно загрејано масло. Да. А тетка Роза, еве ги циронките. Да ги видат нашите гледачи што ти предходно ги подготви, значи од вако вид на циронки. Да. Како што се исушени, сега се во оваа форма пред да се готват. Така. Во овој облик се подпекуваат. Најпрвен ке се испечат, се стават каде во... се печат? Се печат на рингла, на шпоре. На шпоре, да. како пиперки како што пиперки, се става, да. Така вака на рингла. На рингла, да. Добро. Потоа се стават во топла вода, да одстојат малце, самијат, пошто са тие доста солени. Значи вода предходно да, топла, во тенџере да. Се стават. И во 2-3 води мора да се измијат, за да излезе малце солта, бидејќи многу се солени. Така. Е потоа се загреват масло, се стават црвена пипер или буковска пипер може, и во загреано маслото да бидете, се стават циронките и малце ќе се пропржат, му се додават макдоновче, ако сакаш нагезмо. Нане? Нане, да. Ние нагезмо си го да. Еве, сега кромичето малце се спрже, омекна. Омекне и сега... доби стаклест изглед. Да. Сега ја додаваме... Сега се додават пиперчинава дробени. Пиперчињата ситно сечкани. И тие треба да омекнат малце да се испржат. Откако ќе се испржи пиперката, што се прави? Го додаваме после доматот. Ситно сечкан патлиџан. Колку? Еден патлиџан? Еден. Еден. Ако е помал, еден патлиџан. Големи 2 патлиџан. За почетокот ни е потребно една главичка кромицитно сечкана, а понатаму зависи од за ова тава, значи две главички кромит, за да имаме да наредиме значи, добро вртлози. На тава. Да, вртлози, да. Вртлози. Значи за целата тава со циронки потребни се 3 главици кромит. Так. Една ситно сечкана и една во вртлози. Откако ќе се испржи и патлиџанот. И патлиџанот му се додава црвена пипер. Црвена пипер. Да. Една лажица тука има црвен, една лажица има буковец. Значи една супена лажица да. Црвен пипер и една супена лажица буковец. Да. Сакате благ, сакате лут по ваш избор. Вкус. После црвениот пипер што следува? Додаваме два финџали орис. Два финџани за кафе орис. Ова ми стои од поголемите филџани да. Малко, а? Да. И орисот се пропржува. Се пропржува, да. Малце. И сега му се додават крупна сол. Крупна сол. Да. По желба, по вкус. Малце мешан зеленчук. Мешан сув зеленчук. Од прилика една супена лажица. Да. Малку црн пипер. Пипер да. Во зрно. Во зрн. Да.
забележувате дека во овој состав овде на потребните состојки бара уште малку масло. Меѓутоа, во циронките, предходно подготвени за употреба, има веќе масло. Затоа нема да додадеме овде уште масло. И сега може и лаворов лист. Колку? Неколку листови? Неколку ливчина. Лавров лист, да. Неколку. Следува следната постапка додавање на предходно загреана вода. За ова тава, размерот на потребните состојки ориз и вода е 1:2. Ајде да го ставиме. Тавата ќе одберете вие према вашата рерна. Инаку сите овие потребни состојки се доволни за тава за 4 лица. Колку убаво мириса, тетка Роза. Да. Ситно сечканиот Макдонус кога се става? Сега, сега. Може да се измешат и тој соривче. Половина китка ситно сечкан Макдонус. Кромидот кога го ставаш? Сега, сега. Најдуш ке се наредите и седне се стават во релна да се подбегат. Значи, прво циронки се редат. Еве јас да ти помогнам, така едно по едно се редат. Да. Сега малци и декорација. Значи, се стават и компирчиња сечени на тркалца. За колку треба? Два компира доволно? Два компира предходно измиени, излупени, насечкани на тркалца. Помеѓу циронките ќе ставите еден прст празнина ќе оставите. Ова ќе биде супер. Како што велат во Струмица кога бевме, напади си децата да седни јади. Така вика таму. Значи се пече во загреана рерна, тетка Роза, на колку степени? На 250 до 280 степени. 250 до 280, откако ќе проврие? Да. Кога ќе почне да крчка, колку време? Е, пола сат. Половина час. Одиме во кујната. Ова убавина, нова тава со циронки, да ставиме сега во рерна и ќе чекаме да помине половина часа. За тоа време ќе се наместиме масата овде, трпезата и ќе ручаме сите заедно. Вака, драги мои, ки си поминете кога ќе дојдете во Ресен, во Јанковец, во ресторанот Манастир, ќе ви направат вака убава постна тава со циронки, а до мен од мојата десна страна е собственикот Чичко Пеце, 32 години работи неуморно, внучето Аце, керката Анита, пријателката нивна Жанет, сите заедно убава вака на ручек. А толку душава ми се болни, па што да ви кажам, моите драги колеги, оркестарот Астра, кој што ги забавува сите што ќе дојдат тука во Ресен, со овие прекрасни звуци на убавата ресенска песна староградска. Да се прошетам.